за придавките и видовите придавки. За да можеме да ги збогатуваме исказите кога ќе сакаме да опишеме нешто или некого, тогаш користиме придавки. Значи, придавките се зборови што означуваат некоја карактеристика на предметот и најчесто стојат пред именките. Во македонскиот јазик постојат неколку вида на придавки и денес ќе ги објасниме сите поединечно. Првиот вид придавки се описните придавки. Тие означуваат особина, својство или карактеристика на предметот без да го поврзуваме со друг предмет. Значи, предметот сам по себе. Например, добар човек, убава девојка, зелена трева, паметно дете. Вториот вид придавки се односните или релативни придавки. Ако описните придавки беа за предметот сам по себе, тогаш односните означуваат карактеристики што упатуваат на некој друг предмет. Например, црковен хор, метална лажица. Бројните придавки се третиот вид на придавки. Тие го означуваат односот на предметите по ред и истите се образуваат од броеви. Например, второ дете, десета чаша. Четвртиот вид на придавки се заменските придавки образувани од заменки. Често може да се случи да ги помешаме со заменките поради нивната огромна сличност. Овие заменски придавки се делат на присвојни заменски придавки, како што се наше, мој, твое, нивни, неизина, свој. И заменски придавки со показно и квалитативно значење. Такви се друга, вакво, такви, секакво, толкава, сета, сами. Доколку сакате да си го збогатите речникот, тогаш не пропуштајте да искористите минимум една придавка во секоја реченица што ќе ја кажете или напишете. Се гледаме во следното видео.